Општина Штип објавува конкурс за доделување на признанието 8 ноември за 2017 година. Ова признание на општината се доделува на физички и правни лица од општина Штип и од Република Македонија како знак на општо признание за особени постигања и придонес во афирмацијата и развојот на градот во областите стопанство, наука, уметност, образование, култура, спорт, хуманост и така натаму. Признанието се доделува и со разни поводи на лични залагања и посебен придонес за градот во сите области на општественото живеење во периодот од една година до објавувањето на конкурсот. Признанието се состои од плакета. Право да предлагаат кандидати имаат правни и физички лица со седиште, односно живеалиште на подрачјето на општина Штип. Предлогот мора да е образложен со приложена кратка биографија, а предлагачите притоа мора да приложат и полна адреса, контакт и назив на седиштето, односно името и адресата. Доделувањето на наградата е во рамките на одбележувањето на Денот на ослободувањето 8 ноември и истата се доделува согласно одлуката за восстановување на награди и признанија која има донесено Советот на општина Штип во 2009 година. Според оваа одлука, оваа година се паѓа да се додели само признание, односно признанија, значи награда се доделува на секои 5 години. Минатата година беше доделена награда, оваа година сите оние кои што се заинтересирани и кои сметаат дека има поединци, колективи, институции кои може да го понесат ова признание, треба да аплицираат за признание, значи не за награда. Конкурсот трае 15 дена од денот на објавувањето, а рокот е до 1 ноември. Документите се поднесуваат до архивата на општина Штип.